Шесчлено семејство од Карбинци заврши на инфективното одделение во Штипската клиничка болница, откако лекарите открија дека се заразени од морбили, односно од мали сипаници. Во моментот во Штипската клиничка болница на Одделението за инфективни болести имаме шест хоспитализирани пациенти со морбили. Се работи за семејство од Карбинци, кои што се меѓусебно поврзани. Во меѓувреме, во текот на денот е хоспитализиран уште еден пациент со морбили, исто така од Карбинци, но тој не е во роднинска врска со болното семејство. Со ова, бројката на хоспитализирани пациенти со морбили се искачи на седум. Сите пациенти кои се на лекување во Штип се во стабилна здравствена состојба и сите се постари од 18 години. Од почетокот на сезоната на инфекција со морбили, само во Штип во болница се лекувани вкупно 11 пациенти. Инаку, сѐ уште важи епидемијата од морбили која е прогласена на територијата на цела држава, поради што на сила се посебни мерки за дезинфекција на јавните установи, особено на училиштата и градинките, а прием на невакцинирани деца е забранет.